Се враќавме од Холандија, 2015-та, мислам. Од тоа ФИМ Рели. И во тоа време се правеше патот во Србија и тамо некаде пред Врање имаше еден аквадукт висина. Возев со 5-60 на сат. Ништо. Значи, ништо брзо, бидејќи беше патот во, се правеше патот и ми излезе човек пред мене во кривината на вијадуктот, на 3 метра пред мене, пред очи, претрчува преку две полни линии на другата страна. Имав два избора, да го лупнам него и заедно со него да завршам. Биде, биде? Не, не што биде, биде, ќе беше сигурно проблематично најмногу за него, за мене ќе беше можда и така и така. И втората солуција беше да одам у ендек, лево. Значи, тоа се, тоа што го говоревме за спортот. За спортот, за брзите одлуки. И решавам да влезам јас во ризик, бидејќи човекот ќе остане жив, а јас како ќе завршам, воопшто не. Таа стотиде од секунда не размислува веќе, решен бев. И отидов во ендек некаде 5 до 7 метра длабок. Од левата страна и за среќа доле беше многу мека земја и моторот на неколку пати рашрафи лево, десно, ме фрли од него и јас завршив во грмушка со глава внутра. А моторот заврши на неполни 2 метра од плевна. Значи, можев да слетам и у плевна, ако бев метар, два порано, подоцна, ако ја свртев целата приказна надолу, што ќе беше со смртоносни последици. 7 метра е некаде трети спрат, вака. Да, повреди вака на тебе? Е, сега, тука е многу интересно. Да пак. Господ. Да, како Господ никој не е. Јас сега паднат у грмушка, со главата према земја, знаете, тоа, кацигата стои и сега гледа земја, и сега, и тој вика: „Леле, леле, јас сам крив, жена ме изнервирала, излетел сам вам преко пат“, тој збори на врањански, викам: „Ќути, немој слушаш што зборам, што зборам у земја.“ А ја пробувам прво десната рака дали ми работи, па левата, па ногата, па проверувам вратот со кацигата. И гледам дека генерално функционираме. Се викам, ако станам, а имам некои други повреди, можам да направам партали, ама лека по лека се решив да се одвртам од целата ситуација. И станувам и го гледам низ изгребаниот визир фраеров, за кој си го ставив животот на коцка, и ми вика: „Еве, имам 500 динара, ќе ти ги дадам“, вика, „све што имам ми е тоа“, вика, „да ме извиниш“, вика. И го гледам вака: „Бе, дали си ти нормален?“, му викам, „бе, што трчаш?“ Вика: „Грешка сам, признавам“, вика, „ако треба да и на затвор да одам“, вика, „и од жена ќе се отарасам“, вика. „Леле“, викам, „добро, чекај малце“, и една баба се дешава. Све ова како филм. Една баба со голем послужавник доаѓа, со слатко и со две шишиња вода, и се симња од таму, одоздола во долот, и вика: „Леле, дете, кад сам те видела како летиш с мотор, мислев дека“, вика, „Свети Петар те земаја“, вика. „Ама гледам гласове доле“, вика, „и донесе ти слатко“, вика. И ја вадам сега кацигата, каснувам слаткото, моторот на сите страни распарчан. Тој се вика Петар. Човеков. Човекот. И јас се викам Петар. Бабата да не беше Петра. Бабата беше само додаток и елима у целата работа. И сега тука приказната не завршува. Значи, ајде, овие ги викнав другари од Врање, од клуб. На брзина дојде, го стопивме моторот, што можевме поправивме. Со буткање предов преку граница македонска, пошто ако пријавевме дека имало несреќа, 48 сата во полиција ќе те држат во Врање, за да не си повредил државна имовина на Србија. Така да, ни крив ни дужен, и човечки живот спасив и све, и пак ќе го јадев на крај. Ама го залепивме моторот, го прилепивме и го пројдовме преку, пројдов преку граница, ме чека моите со комбе, го однесовме. И сега, после 37 дена, патувам назад да трчам полумаратон во Будимпешта. Со другар ми Баже и со другарката Ели. И на тоа место имам земено свеќи да си запалам, да му кажам спалај ти на Боже, што ме остави во живот тука, ово, она, застануваме на местото кај што се случува тоа. Во тие 7 метра полно со цепаници дрва за зима. Половина и повеќе од таа дупка, каде што ќе беше мојот вечен дом, со сигурност ако овие цепаници беа долу. Може да замислите каква среќа. Каква среќа сум имал, колку се наежив кога ги положив свеќите и тогаш кога отидов во Будимпешта го истрчав мојот најдобар резултат во мојата трчачка аматерска кариера. А тоа е? 1:40:17 полумаратон. Браво. Ете. Ете, една приказна. А такви има многу, а? Еден куп. Еве Ленин сега падна со мотор. 100 метра лизгаше и де факто не беше ни изгребан, само овие кожните панталони му беа скинати. Кога те чува он. И опремата значи многу. Опремата значи, ама треба Бог. Да, без Господ ништо, дефинитивно. Стварно, многу добро го фати акцентот на, затоа и малку и се насмеав, иако не беше баш смеење, ама смешно беше со слаткото и со бабата. Жално, ама, знаете, за разлика од многу други, јас сум навистина оптимист, јас немам време за песимизам во мојот живот. Знаете, да кукам, да ви викам, а, ова не е, вака не е. Ја немам време да се бавам со тие незначајни тројца личности што во ЗАМП зимаат преку две третини од парите на сите автори. Немам време за нив, со нив да се бавам. Едноставно, тие се на многу ниска фреквенција космичка, јас со нив не можам дури ни да се дискутирам, а камоли да се секирам за тоа што ни крадат од сите автори во Македонија. Тоа е шљам. Едноставно.